Една недела оризопроизводителите и даваат на владата за исплата на субвенциите. Во спротивно, ќе го блокираат експресниот пат Штип-Кочани. Во колку? До 20, 22 субвенциите не бидат пуштени и дополнителни 3 денара, ние по кој знае кој пат нашиот револт ќе го изразиме со блокирање на магистралниот пат и експресниот пат. Значи, Кочани и Штип, значи, ќе бидат блокирани и двата патишта и нема пиле да помине. Доста бевме лажани и више не верувам. Субвенциите, како што велат, им се повеќе од потребни. Зошто? Припрема за сеидбата ние мора за неколку дена да почнеме, чем тоа е времето. Ние треба нафта да купиме, треба механизација да се обнове, гуми, вамо, намо, едно друго. Ние без тие средства оризите ќе бидат непосејани. Од оризот во Кочанско егзистираа 3500 семејства, одгледувајќи го на 3500 хектари.